Денес имаме ете задоволство да промовираме книгата за Сергеј Михајлов, еден од основоположниците на музичката култура, би рекол, во Република Македонија. Посебно голем придонес има дадено за Штип. Тоа е еден од онаа плеада на руски бегалци кои својот дом го наоѓаат на овие простори на територијата на Македонија и целиот свој живот, тој всушност активен живот го поминува во Штип и Штип треба да биде горд на што има еден тако свој сограѓанин и денес сете, мислам дека подобро место за промоција на ова издание нема од неговиот град, кај што живеал поголем дел од својот живот.